Просечната месечна исплатена нето плата по вработен во август годинава изнесува 22.912 денари. Сумата претставува зголемување за 2,8% во споредба со истиот месец минатата година. Ова го покажуваат податоците што ги објави Државниот завод за статистика. Зголемувањето се должи на покачувањето на нето платата во секторите рударство и вадење камен за 32,7%, во уметност, забава и рекреација за 10,9% и во стручни, научни и технички дејности за 9,4%. Во однос на минатиот месец, зголемување на нето платата имало во секторите рударство и вадење камен, уметност, забава и рекреација, потоа во секторот снабдување со електрична енергија, гас, пареа и климатизација. Во август, според податоците на Државниот завод за статистика, бруто платата по вработен изнесувала 33.675 денари. Овој износ претставува зголемување за 2,7%. Податоците на статистика покажуваат дека во август 1,1% од вработените не земале плата.